Најчесто ја прават со жртвување на животни. Да го испрскаш со неубави работи. Да му туриш нешто во кафе. Тоа е најмногу пати аутосугестија или сугестија. Па, за да правиш црна магија, пред се треба да си болен. Тоа е се направено по демонски сили. Тие се джуджиња, мали се. Челяви се, мали се, джинджиња се тие ги велат. Джинджиња. И тие му дават мака на луѓето. Сака нечи, којто ја не мора да припати. Но ти нужда менја закон. Тие само прават за пари. Да ти земет пара. Друго ништо. И ја што ќе речам, пријател, тоа ќе видиш.